Загадувањето е бизнис. Значи некој профитира од поевтино гориво, профитира од нивни бизнис релација, профитира, и токму тоа кога ќе вие сакате да ги прекинете тие бизнис релација и тој бизнис, нормално дека ќе има кочници во решавањето на загадувањето. Најдобро е кога би се сопрело самото загадување од самиот извор. Меѓутоа, еве пред нова година владата отпиша долг на еден голем загадувач од 20 милиони евра. А сметаме дека е доволно со 100.000 евра да се покрие град Скопје со такви мали мерни сензори, кои што ќе дадат взаемни податоци и кои што ќе откријат каде се тие загадувачи и колку загадуваат. Мисламе дека тоа најбрзо може да се реши, меѓутоа дали има слух ова или наредната влада ќе видиме. Еве, има они 3 години се на власт, претходно имаше друга гарнитура. Никој не донесе нови мерни станици. Мерните станици тешко се одржуваат, не работат или делимично работат. Тоа е сосема недоволно за нас, за да ние увидиме ситуацијата преку нивните мерни станици.